Muzică na subvenții. Контакт телефон 032-397-707 и 397-727. СМС контакт 142-277. Все, что ви лежи на душа, кажите го на бесплатния телефонски брой 0880-222. Шакири и Златко Ригански. Генерале, ова е автобиографска песна, на текстот е твој. Или по углед на Маркеса, на како беше, на поковникот, нема кој да му... Да, добро вечер, најпрво да ги поздравам вашите слушатели, прв пат сум гостин во вашето радио. Јас сум малку уморен, доаѓам од снимање, затоа што работиме нов албум да, со Бени. Ке... Да, инаку песна Генерале е... Прво мислеја дека е за Стојанче Ангелов, со кој шо... До скоро не се познав лично. Не е за него. Некој може мислел дека е за Бранко, например. Не, но ќе... Јој е уморен така. Јоровски? Тоа имаше некој полициски службеник, некој генерал тамо ме пцуеше по Фейсбук заради моиве... Да, опозициски ставови. Баш се погоди у период која ја е работа песната. Ја имав као музика, али немав као текст. И тоа ми се виде тој збор некако многу интересен. Да му кажам дека е боље да иде на... на плажа да гледа жени, отколку да спрема, да да спрема гумени, куршуми и така. Бени, заедно работите напорно. Втор производ за музика, производ, може да се каже или... У денешно време можеш да ја крстиш како сакаш, не? Втор албум, најдобро? Не втор албум. Заедно што го работам? Не, ова ќе ни биде прв албум што работев беше... Втор проект, за наши пејачи беше оно и македонско девојче за Каролина, а ова е втор, со тоа што овој пат идеме песна по песна. Значи, извадивме до седно 4 песни, сега веќе го имаме комплетниот албум, еве овие дено и го завршуваме, да, и значи ќе биде прв албум, кој што ќе се вика Добро утро, Господјо. Ага, од... Сега ги дозавршувавме песните, извини, Бени. Гала Галена, да. Се слуша тој. Па слушај, што ќе му кажат да пеат тоа пеј. Лично сум засегнат, ќерка ми се вика Гала, од каде таа инспирација? И нон-стоп се слуша таа песна. До сега за Гала немаше песна. Може би некоја странска. Секоја песна има некоја своја адреса, знаеш. Да. Жените се некои, да. Неизоставен дел. На астма, ќерка, мојто Галена. На нашиот живот. Жените се веројатно за мушкиве композитори, а како е модерно време денес дојдено и за женски композитори, се вечна инспирација, така да... Гала е, Галена е супер име, ја мислам дека тоа до прва треба да се развива, да се употребува меѓу народ, знаеш. Ја очекувам барем у наредни 10 години многу Галени у Македонија. Да, тој те по смисол демека на весел бит ќе порачат песна за Галена. Така е, абсолютно. За да обстои песна. А имаше Тома Здравко, че имаше пуно песни со женски име. Бранка, Данка, Бранка. Така, да се тоа нема тоа. Ама имаш проблем, например, одиш во кафеана и треба да наречеш песна за некој име. Како прават, реков, тие функционери 200 евра, не ги знаат песните, свири некој убав за... За Нина. За Данка. За Нина. Не, па види, доста стимулативно. Многу Галени се појави на Фейсбук и луѓе ме сеќаваат на улица, вика и Галена, тоа супер ти е вика песма. На тато Галена. Имаш еден човек, например, кој што ми подари некоја многу стара ракија. Зашто? Затоа што сум му ја поведил песната за неговата сопруга. Аха, Гала, јас сеќавам на Гала Виденовиќ, да, Гала беше љубовницата од Дали Сликаров.
Кај музикава, кај вашите песни, веќе уште веднаш имаме коментар од наши слушатели, вели, кога ќе слушнам песна од Златно, од Златко Оригански и Бени Шакири на Марата, дури си помислувам дека има слобода во медиумскиот простор. Зависи како го толкуваш, али ја се слагам со шеф. Пуштаат? Не, не сакаат да ги пуштаат. Дури од тие некои што ги работевме песни 4, една направивме и на албански јазик. И со неверојатна одбивност беше тоа пречекано. Иако на нашите медиуми гледам има песни на португалски, а не верувам дека македонци знаат португалски. Да. Шпански памтат уште. Тоа само збори за еден не знам, провинцијален простотилок, за ништо друго. Однос, тој ембарго и на другите теми, од Анастасија или па да, за новиот период? Да. Последниве 10 години они се обидуваат, имат само еден проблем у целото тоа. Не ја пуштаат музика што ја работам, да можат ке оттргнат и она името Анастасија од Before the Rain, од филмот, ама не можат. Сега тоа е несреќа. А имаме коментар од слушател за предходно во телефонската анкета ги пуштиме во... За Ногова, кој ше министр за внатрешни братуме? А за Владко, дали е точно дека има национална пензија? Па не знам, сега ја да коментирам за други емоцикал, да. Ако е точно, заслужува со музичкиот. Ако сакаме да бидеме малодушни, би навлагале овие коментари. Апсолутно е непотребно да ние, поготово јас и Златко, да коментираме за луѓе што се наши колеги. Не се ни присутни овде. Знаеме, ги познаваме, не се присутни овде. На крајот на криштата, ако лично ме прашуваш, нит не занима тоа што, а знам дека Кристина пеела. И у музикава, као и у футбол, има прва, втора и трета лига на луѓе кои што се бават со неја. Значи, Владко си е некоја прва лига, Кристина си е некоја трета лига, и значи, ја ги повикав овие што се прва лига, не само музичари, туку наши, оно што го нарекуваме, интелектуална класа. Да искажат став за времето и местото во кое што живеат. Затоа што ми се чини некако природно и нормално. Да бидат ангажирани. Па сега за мене е незамисливо, например, еве ќе ја земеме Србија за време на Милошевиќ. За мене е незамисливо еден Данило Киш во тоа време да молчи, да гледа дека живее во диктатура, ниеден од нив не молчеше. Мислам, ни Данило Киш, ни познативе српски глумци. Филип Давид имаше пред... Имаше и Филип Давид, и Мирко Ковач. Не сакаше да му ја примеја и награда. Има свој став. Така е. Тоа не значи дека тие ќе се бават со политика. Тоа значи дека, затоа што политиката шо е освен уредување на нашиот секојдневен обществен живот. Така? Меѓутоа, кај нас... Чакаш, за тоа време не се ни сеќавам, извините, прекинам, не се ни сеќавам дали некој бил, може би, благонаклонен према политиката. Сите беа... Па имаше, но тоа е нивен стат. Да бранат Трнчевиќ, дали беше, не се сеќавам. И се кај нас има еден... Љубиша Ристич беше као... Ристич е... Добро, беше Јулова, знае. Беше со Мирен. Има исто еден таков, еден... То збори дека сме несозреана нација. Они би кажат, у почетокот, кога ја почнам да зборувам за... против система во кој што живееме, они вика, па добро ве, ти свири си сега, свири си, што се бавиш со ова? Тоа само нација која што е несозреана, така размислува. Проблемот, клиентелизмот, земале... Па не, ја нити барам нешто од оваа власт, од оваа земја, нити нешто сум барал, нити некојаш нешто сум добил, нити па нешто ми треба. Имам од што да живеам до крај на живот. Значи, нити барам некакви пари, нити очекувам некаква функција, нити ништо. Овде живеам јас, овде живеат моите деца и јас сакам да живеам у слободна земја. Значи, не сакам да живеам у диктаторска земја. Ова беше земја каде што свиреа Лепи Сол, каде што свиреше Анастасија, каде што свиреше Архангел, каде што свиреа Мизар. Овде луѓето се шетаа навечер, мирисаше на липи и се чувствувавме слободно. Денеска ја нема таа атмосфера, мислам, ни оддалеку. Е, сеја... Морам да го кажам директно, така ја го чувствувам. Не, сакам нешто друго. Тогаш кој е вашиот став околу оваа дебата што се разви за првоборците и за оние кои што како неспето со двајца сведоци добивале како се като потврди кои биле во партизани. Имаше дебата од една страна беа Гировски, Фрскуска, од друга страна Спасов.
тема или повод за таа дебата беа колумните, ставовите изнесени неодамна од Стефановски и од Мачешки. Па затоа што 10 години молчија и сега кога е, дојде на работата на крајот, значи луѓе во кога сред зима одеа по улици, така, кога ми пишуваат дека немој да кажува што ти ке те затворат и така натака, сега после 10 години, кога и баба ми знае дека оваа власт е готова ќе падне сега, дали сега, милом, да дали си, силом, да си опозиционер сега, да, така? И сега на крајот, па уште совети, што ќе требало да се прави од кога ќе падне власта. Тоа малце е неморално. Малце ми се чини е... Немам соодветен термин да... За доцената да го... реакција. Шкоригански на страната на Фрскоски и на Геновски. Спасно, не, сите се добре. Не, на својата страна, ја немам страна. Значи, да бидеме на чисто. Ја не сум припадник на ниједна политичка партија. Значи, јас сум си слободумен мислител и композитор. Ја немам страна политичка. Ја гледам во интерес на сите граѓани на Македонија. Значи, не ме интересира страна. На крајот, резултатот од целото тоа, од овие 20 години е овој што е. Тоа ги засега сите луѓе, тоа не ги засега само членовите на СДС. На крајот, такви партиски припадници сигурно се 500.000. Така? Други бе луѓе не се, па не се сите припадници, 2 милиона луѓе не се припадници на партија. Ако направите пресметка колку има членови, макар што ќе нас е тоа абнормално. Сега ќе дојдеме до таму работата, да не се, тука више не се работи за дали не се работи за партиска припадност. Ово е генерално проблем на секој еден граѓанин на оваа земја. За тоа што почнаа да ни кажат на достоинство. Сега се да големи наш... теми има многу под нивоа. Така да, така да, тоа СДС мора тоа... Не, друг е моментот, зашто сте во право кога зборувате за кај се другите граѓани. Кај нас партиската припадност не е идеолошка, искрена. Туку е повеќе клиентелистичка. Например, процентуално, дури во СФРЈ, помалку луѓе биле членови на Сојузот на комунистите на Југославија, отколку што сега имаме членови на партија. Тоа е невозможно. А добро, велика... стоја да ја видиме од кого е составена сега таа војска нива. Едната партија има 130.000 членови. Порано заедно и двете најголеми партии нема повеќе од 120.000. Кај се други? Сега само една има, дали си... Епа зашто? Затоа што Македонија стана од држава, стана партија. Да. Значи, државата, ги, овај партијата ги замени сите можни функции во државата и сега ние немаме држава. Ние имаме, можеме да ја наречеме наша држава, не се вика Македонија, она се вика ВМРО-ДПМНЕ. Како беше во теоријата на комунизмот, на социализмот, одумирање на държавата, ама ова е перверзија. Да, да, одумирање на државата, раѓање на партијата. Партијата одлучува све, партијата кажува што... Тварно одумира кога да излегуваат децава на химна, партијата кажува што да се готви за ручек, премиерот го имаш 24 сата на телевизија. Што па да тоа, се пее? Па тоа не беше ни во најцрните денови на комунизмот, не беше така. Дали субвенциите помагаат на музиката ако се по добри критериуми, ако се искрени? Вие немате конкурирано или имате добиено нешто? Не. Не. Не сум конкурирал. А на иницијатива на еден мој пријател дека иди ме види ти следува. И отидов се видов со Оливер Димитров и почна да ми кажува некои правила и прописи како би можел јас да добијам евентуално. И ја искочив по таму и во истиот момент го заборев тоа дека сум го посетил за тоа што видов дека се работи за една тотална глупост. Значи не може мене ниту една субвенција да ме мотивира да направам музика. Ти или носиш музика во себе или не носиш. Никош наменски не сте пишувале песна? Абсолутно не. Абсолутно не. Нема правда, нема. Сега актуелно јас се направив лани во јуни. Да, одговорам. Да, слободно зборувај, да. Не, нема везе, мислам, тоа у кратки црти. Ја нема правда. Ти Венко затоа ви го поставив. Ја нема правда ја направив лани во јуни, не ја направив сега, не е наменски направена. Значи јас имам докази, имам фајловите у компјутер. Го има мастерот кога ја добиен од Атина, од Александрос. Значи нема врска кога ја направена песната со Боби, ја снимавме уште у јуни месец лани. Сега многу не, не е проблемот, извини што ќе те прекинам, не е проблемот воопшто дали е некоја уметност нарачана или не, цела уметност на 19 век е од нарачки. А меценството е... Значи и Моцарт праеше симфонии по нарачки, и сликари ве слика и така. Работата е дали те бива за тоа или не те бива. Тоа е друго време. Денеска е глупо да направиш нешто што е нарачано. Ја можам да работам така. Значи, кога ми даваат пари и кога ми кажат дека му треба песна за тоа и тоа, да, као да работам реклама. Аха. Тоа не е таму проблемот. Проблемот е што, окей, добивте пари да направите споменици. Ги направивте лошо. Значи, не ве бива. Прво.
Второ, околу музиката и субвенциите. Значи, субвенциите, ја ги видов тие формуларите, они се толку глупави, да никогаш у живот нема да ги попунам, таман, све што снимамо дома објавувам. Трето, кој е тој што ќе ми оцени песната? Што е тој што работел толку страшно многу? Па комисија жири. Кој е тој? Кој е тој композитор? Сите тие да ги собереш, они немаат направено две песми, немаат продадено 1000 примераци. Зошто? Не столе. Бираат. Македонија има еден суштински проблем, а тоа е со мерки за вредност. Значи, пошто мерите дека некој човек направил нешто добро? Излегол надвор од Македонија или добар е до Велес? Тоа одамна е заминато во бестрега. Ама не, не, па тоа е... Која е вредност на мерка? Значи, мерка за вредност за цел свет не е до тоа да се добар. Ке те аболирам, така? Ама 20 години произведувавте луѓе и звезди кои што ви функционираат на простор од Дојран до Табановце. И сега, кој ќе дојде ситуација да излезете надвор, е сега Евровизија, таму се гледа дал ве бива или не ве бива. Не ве бива. Оние што ги биваше, значи Пандев, Панчев, така, Милчо, Анастасија, значи излегува надвор од Македонија. Сега они не направиле концерт до Београд и сега он ќе ми оценува песна. Абе, знаете сикр... како Златко велат да донесеме концерт, странски, не странски. Ќе си направите, ќе оставите простор да луѓето работат и Мегдан да биде целиот свет. Ако немате човек кој што може да тамо да пројде прв круг на Евровизија, немојте да праќате глупава песна. Интернет сега го лесно е тоа. Значи, но, секоја година добиваат 20-тина музичари субвенции, нели, прават песни, спотови, но ни, некако никаде ги нема на, на фестивалите. Дали тука грешката? Пак на, на македонските, на домашните фестивали пее Саша Ковачевич, пак... Ништо ќе ги испокрадат парите, ќе ги земат, никаков резултат нема да има. Да се правеше така музика, Англија ќе вложеше 100 милиони долари за да се вратат Битлси. Ама тоа, тоа не оди на тој начин. Значи, или имаш создадена генерација која ќе даде вредност, или немаш. Ако немаш, треба да остаиш да помине време, затоа што ова нема да донесе резултат. После бе вака ќе правиме некои леви расправи, сега ово изеде 4000, 5000... Може би има добри песни, ја не сум слушал, да не... Нема. Вака, не. Оно што се спомена. Субвенционирани, да. Како... А не, на кого му треба таа музика, бе, столе? Кај се свири, кај се пее? На свадби? На дискотеки, каде? Не, ќе ви кажам само еден момент, кога се преговараше за законот за аудио и аудиовизуелни медиуми. Министр беше Јо Ивановски. И кога предлага, и тоа се случува сега, каскадно зголемување на процентот на обемот задолжителен законски, што треба радијата да го пуштат од македонска музика. И меѓу другото, вака, му реков, правите лоша услуга на македонската музика. Е, зошто? Па нема доволно музика. Например, вие Франција. Франција може би има 70%. Они се, нали, поради тој културен империализам. Ама таму има 100.000 албуми. Не знам колку има годишно се издаваат. Плюс франкофонско подраши. Кај нас има толку и толку годишно. Еве Антена, еве, кој сакате радио друго, кој што имат поинаков формат, треба и за тоа да се води смет, кои песни ќе ги пуштат. Правите лоша услуга, зошто? Затоа што сега во време на интернет, ако не му се бендисуваат песните на мојот син, на твоето дете, на вашето дете, многу лесно ќе го скопне македонското радио и македонската музика наметната, ќе се слуша некој RTL, Луксембург радио, не знам, ќе слуша некој италијанско радио на интернет без некаков проблем. И без тоа последните истражувања кажуваат дека во кола и на интернет се слушаат, па дури и на мобилен радио. Радио, апликација за Virgin радио. Ми рече вака, господинот министер, ако нема, ќе направиме. И мислиш на субвенција. Па добро де они за многу нешта мисле, ако нема, ќе направиме. Немате споменици, ќе ги измислиме. Немате герои, ќе ги измислиме. Меѓутоа тоа нема, како не држи вода, нема да издржи. Традиција, која што е, ги створиле, ја створиле Леви Сол. Има 15 албума. Како ќе го створиш тоа? Па они мислат дека така они се на. Да, инстанци тоа си не. Па еве, токму сака да се вклучам во тој дел затоа што има еден момент, вели во тие формуларите таму дека треба да има толку и толку настапи за да добие нели категорија на врвен изведувач на тоа. И сега баш размислував... Каде настапи? Дојра? Епа, еве, како го викаат оние нашите соседи, вика концерт за младе. Ке ги прочитаме. Врвен, како се вика, врвен, тие имињата што ги гледаме. Да, добри, како ја формирале таа мерка? Епа, треба да имаат нивоот стој пушу А не, јас се прашам, пошто, кај биле? Биле, ја напунила Сава Центар у Београд, биле у Шведска, биле у Португалија, биле уш каде?
У Велес? Еве, под врвен изведувач, минатата година што зема субвенции, Елвир Меки, Гьоко Танески и Маријан Стојановски. А, добро, супер. На здрави. Борис и бендот. Нек се живи и здрави. Сакате нешто да кажете или не? Или ке... Шо ги не прашате? Еве, ништо не ја прашуваме. Да свириме само. Само да свирите. Ајде, свирите. Тоа ти е најпаметно. Ајде. Музика на субвенции. Ти си жив огън, што гори, и мене остава на рад. Девети години тоа што збори, ovo je grad. Milo mi je što konečno te zapoznam. Temperatura kad čuvam, ne možam da si nam izgasim te.